Ново формираната партија Твоја прв пат ќе настапи на избори. Нема да бидат класични кампањи, митинзи, ниту пак имаат средби со граѓани. Ќе бидат интернет партија која ќе ја користи социјалните мрежи и современата технологија. Сметаме дека на Македонија се потребни нови идеи, дека се ова што го гледаме секојдневно води во еден безизлез. Сакаме, ако ништо друго, да понудиме нов концепт и нов начин на однесување на политичарите. Првата програмска цел ни е поврзана со одговорноста. Одговорноста на сите политичари, меѓутоа не морална, не политичка, туку кривично-правна одговорност за ширење на лажни вести, за измама на гласачите, за закани кон гласачите. И додека новите партии со оптимизам ги очекуваат изборите, другите помали политички субјекти преговараат за седнички настап со најголемите партии, ВМРО-ДПМН и СДСМ. Коалицијските партнери на владачката партија ќе се знаат по завршувањето на Конгресот, додека ВМРО-ДПМН официјално ќе ги промовира листите и коалицијата во среда. Она што е познато е дека предходната соработка на партиите ќе продолжи, а не е исклучена можност и од приклучување на нови партии.